Во Словенија имавме неколку средби. Прво отидов да си ги видам нашите луѓе во Словенија, а ги има за жал многу, од Струмица и Струмичко како регион, нашите македонски друштва во Копер посебно. Секако остварив средба со нашиот амбасадор во Словенија, со Владо Илиевски, со кој што разменуваме мислења околу развојот на кошарката во Струмица, која што се соочува со огромни предизвици и нормално да го иницираме збратимувањето со град Копер. Зошто? Оти имаме некаков меморандум за соработка, но немаме конкретно збратимување преку кое што ќе може Струмица да аплицира заедно со Копер на многобројни европски грантови кои што се потребни за нашите два града. Така да тоа е зацврстено, бетонирано таквата соработка. Очекуваме периодов возвратна посета од градоначалникот на Копер и неговиот тим и согласно мојот принцип на работа, збратимувањата се потпишуваат во градот Струмица.